Кандидатите за градоначалник на Делчево, Горан Трајковски од СДСМ и коалицијата и Иван Соколов од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, ветија фер и демократски избори во Делчево без инциденти. Трајковски порача дека овие избори се испит за зрелоста на Македонија и нејзиниот пат кон евроинтеграциите. Ние ќе се трудиме да бидат изборите фер и да не бидеме иницијатори на никаков негативен настан во текот на изборниот процес, на кампањата и на самиот ден на изборите. Истото го очекувам и од противникот да застане на оваа страна, на фер, мирни, демократски избори, бидејќи е битна главната слика на Република Македонија, односно нашиот пат кон НАТО и Европската Унија. Соколов вети дека овие избори ќе бидат фер и демократски и во согласност со стандардите на Европската Унија. Ќе биде водена во согласност со законот и во согласност со духот на Европската Унија. Значи, ние нема да допуштиме, или јас како кандидат нема да допуштам да на било каков начин му нанесам било какво зло или штета на противникот. Ќе се обидам се што можам да направам, овие избори да бидат навистина демократски. Двајцата кандидати и носителите на листите за членови на Советот на состанокот во полициската станица во Делчево, одржан на иницијатива на Општинската изборна комисија, на кој присуствуваа првите луѓе на Делчевската полиција, Основното јавно обвинителство, Општинскиот инспекторат и ОИК, ги слушнаа законските прописи кои ги регулираат изборите, но и значењето за Македонија за одржување на еден демократски изборен циклус. Кодексот за фер и демократски избори согласно изборниот законик, кандидатите ќе го потпишат в недела.